Gde si bilo, dušo more? Gde si bilo? U planinu gazdo more, u planinu dušo more, u koji te čuva jar moje, koji te čuva dušo more, koji te čuva svi čobani gazdo more, svi čobani dušo more, svi čobani ова е дел од настапот на една од најпопуларните пејачки на Балканот, Јелена Томашевиќ, која со својот безвременски глас и песни секогаш ја освојува публиката. Настапот беше во рамките на свечената Светосавска академија во Македонскиот народен театар, а по повод националниот празник на Србите, денот на српскиот просветител Свети Сава. Па искрено не сум бројала колико сум пати до сада била у Македонија, али многу пати. У Скопје нарочито, ер многу пати сум била во Македонија, не ни можам да избројам колку, посебно во Скопје бидејќи таму живее мојот соработник Дарко Димитров, со кого го работев целиот претходен албум, како и сингловите кои излегуваа. Па еве и на новиот албум кој сега го подготвувам, Дарко е еден од соработниците, така што често сум овде, дури и кога немам концерти. За прв пат сум во Македонскиот театар и се радувам и за прв пат пеам на Светосавската академија. Ова е свечен момент во мојата кариера и мило ми е што е на високо ниво се организирано. Ретки се приликите кога можам да пеам изворни песни, а на овој настан ги пеев, секако заедно со моите песни и многу се радувам што пеев традиционална музика. Овој неколико и осим своја песме Оро, така да се многу радувам што ќе певати традиционална музика. Пејачката и композитор Томашевиќ досега има настапувано на бројни фестивали, а по представувањето на Србија на Евровизија, Томашевиќ го издаде и првиот албум. Во моментов работи на новиот албум. Па ево, мало пре сам вам рекла да радим на новом албуму. Пре пар месеци изашо нови сингл кој радила моја драга колегиница Леонтина.
Работам на новиот албум. Пред неколку месеци излезе и новиот сингл на кој работеше мојата колешка Леонтина. Новиот албум ќе содржи емотивни песни, но и он е за опуштање. Се радувам што публиката ќе има можност да ги слушне и заедно да ги пееме на концертите, за кои искрено се надевам дека за брзо ќе се организираат. Се надевам дека ќе дојдам во Скопје да го одржам својот солистички концерт. Последен пат беше пред 4 години во Македонската опера и балет. Тоа беше прекрасен концерт во придружба со нивниот оркестар. Тоа е било пред 4 години во Македонској опери балету. Тоа е било божанствено со нивниот оркестар е тоа било. Тоа е било божанствено и свечено. Периодот на изолација за музичарите значеше изостанок од сцена, изостанок од концерти, настапи во живо. Јелена тој период го искористи за поминување повеќе време со најблиските. Па знаете шта, онај први период е свима тешко пао. Јас сам се трудила да најдем ипак нешто светло у свему томе. Оној прв период на сите тешко им дојде. Јас се трудев да пронајдам нешто светло во сето тоа. Бевме свртени кон себе, кон своите најмили, па така и гледав на тој период. Секако кога бевме здрави. Се на се најважно што сме сите на број. Сочувствувам со сите кои ги изгубија своите најмили во оваа ситуација која ни се случи. Мислам дека се движиме кон крајот на оваа пандемија, дека сето ова ќе заврши и ќе продолжиме нормално да живееме. Треба да се на свето гледамо колку можеме оптимистично и мислим да се ближимо крају ове пандемија и да ќе се ово завршти, да ќемо моќи да нормално живиме. На концертот во Скопје пред 4 години, присутните ги пеја нејзините песни заедно со неа. Ја запрашавме како е да се настапува пред македонската публика. Па знаете шта, тоа може да звучи како фраза. Може да звучи како клише, но јас знам дека е вистина, дека секој пат кога доаѓам и пеам за македонската публика, срцето ми е полно и на вистина постои една поврзаност и љубов меѓу нас. И тоа треба да се негува. Тоа треба да се негуе. Академијата по повод националниот празник на Србите оваа година се одбележа по 15-ти пат. За крај уште еден мал дел од настапот на Јелена Томашевиќ во Скопје. Да те љуби класје, моје не спавај. Нега љуби, мене успавај. Не ломи ми лед, воду нема, не соли ми рану, суза нема, коли заигра, оро моје, нека не игра, за нас своје класије, мене успавај.